И се враќаме со дневникот и со содржините за денес. Силниот ветер прави наноси на патиштата во источна и југоисточна Македонија. Проблеми денес имаше на патот од Штип кон Кочани кај карбинското село Крупиште, а наносниот снег се прават на патот Веле Штип, но таму нема застој на сообраќајот. Овој целиот бран што ни го најавија метеоролозите веќе 7 дена како големиот североисточен бран на влажен и студен воздух достигна во просторите на Балканот некаде во понеделникот вечерта. Во југоисточниот дел од кај нас во Бугарија нанесе големи наноси на снег, во Хрватска, во Србија и некако полека се спушти според правилата и кон Македонија. Вчерашниот ден ни беше исполнет со снег и тоа некаде од утринските часови, а во источните региони веќе од пладневните часови и за среќа во вчерашниот ден немаше големи проблеми вообичаени се, бидејќи и човечката логистика не може да постигне секаде каде што природата тоа одлучила. Во овој дневник само да напоменам дека во нашиот овој крај каде што телевизија Ерис ги пренесува вестите, немаше поголеми проблеми отколку мал застој на патот Штип Куманово кај Ѓуѓанце, така беше отприлика, и повторно поради големите наноси сметови на Овчеполието беше отежнат сообраќајот, а само еден потежок проблем имаше кај Обозна, каде што некои 50 на минути стоеја десетина камиони и 2 автобуса на Беровот раз. Се надевам дека патниците веќе се во топлите домови барем на денешниот ден. Ево го прилогот на Викторија Димитрова Јованова. Силниот ветер прави проблеми на патиштата кон источна и југоисточна Македонија. Наноси од снег високи и над 1 метар неколку часа го затворија за сообраќај магистралниот пат Штип-Кочани кај карбинското село Крупиште, а кој води кон граничниот премин кај Делчево и во туристичко Верово. Завеани автомобили и патници, синоќа не е дозволено да има на патиштата во овој регион. Попладне колоните возила се пропуштаат и веќе овој пат е пуштен за сообраќај, кој се одвива наизменично во придружба на механизацијата на Македонија пат и на сообраќајната полиција. Снегот као снегот не ни представува проблем ни представува јакиот ветер. Кој ни прави големи соспи на патиштата и доведе до затварање на поедини делници од патот. Интензивно работиме. Силниот ветер прави проблеми и во Овчеполскиот регион на патот Веле Штип, но Коце вели дека таму немаат застои на сообраќајот, а од вчера има забрана за тешки товарни возила на патот Кочани Делчево. На терен работат 7 нивни возила, а 13 се на трети лица, односно фирми. Техничкиот директор на Штипската регионална подружница на Македонија Пат Коцев, кој за 3 месеци заминува во пензија, вели дека вакво невреме имало пред скоро 15 години, но тогаш имале над 200 работници и нова механизација, а сега работат со преполовен број на работници и механизација стара скоро половина век. Можам да кажам, бидејќи просеко може да се каже дека е на 20 години. А имаме булдозери што се 40 години. И покрај се ние успеаме каква таква механизација успеаме да одржиме патната инфраструктура во источниот дел на Македонија. Смета дека потребни се нови возила, бидејќи на нашава држава и е потребно јавното претпријатие Македонија Пат, со цел да имаме нормален сообраќај во било какви временски услови. Автобускиот превоз кон источна и југоисточна Македонија се одвива, но автобусите пристигнуваат со задоцнување од неколку часа. Штипјани кои денеска шетаат низ улиците забележуваат дека главните улици и тротоари се чисти, а вакво време не треба да не плаши. Значи, 77 година е било минус 30 и нешто, а ние на стража, и тоа на обука млади војници по 17-18 години. Сега овие младите ништо не знаат што е студено и само трубат или медиумите повеќе претеруват и само викат леле, цела недела труба студено, минус 20. Баш према нас не би требало да ни плаши. Треба да бидеме секојаш подготвени и спремни за овакви услови. Штипските јавни претпријатија од вчера се на терен, се расчистуваат улиците и тротоарите со лопати, во погон е ставена и целата механизација.
Република Македонија, владата на Република Македонија формираше кризен штаб уште во најавата на овој студениот бран и тие донесуваат одлуки, а ние сме должни да ви ги прочитаме одлуките кои денес ги донесува и кои се задолжителни за граѓаните на Република Македонија. Забрани за сообраќај за тешки товарни возила има на планинските премини Стража, Маврово, Пресека, Ѓавато, Крива Паланка и граничниот премин Деве Баир. Од 13 часот сообраќајот на магистралниот пат Прилеп-Кавадарци кај Плетва е нормализиран, но по една коловозна лента, а од 12:50 регионалниот пат Тетово-Јажинце е повторно нормализиран, како и магистралниот пат Струга-Ќафасан. Забрани за сообраќај за тешки товарни возила има на планинските премини Стража, Маврово, Пресека, Ѓавото и граничниот премин Деве Баир, тоа значи кај Крива Паланка, а на другите места патните правци се одбиваат, сообраќајот на патните правци се одбива оттежнато, затоа е потребно дополнително внимание и следење на сообраќајните правила, како и поголеми напори на зимските служби на овие правци. Впрочем, на сите тоа не е нужно. За активностите на јавните предпријатија зборуваат нивните челници. Ајде прво да го слушнеме Игно Иванов како директор на јавното предпријатие Стипион. Значи, јавното предпријатие Стипион уште во текот на вчерашниот ден со првите врнежи на снег излезе на терен. Се помина целиот град, значи не ги оставивме и оние мали улички и сокачиња кои што ги имавме и кои што представуваат поголем проблем на нашите возачи, не само главните улици, односно оние приоритетни улици кои што ги имаме по нашата програма. Меѓутоа со интензитетот на врнежите како што се зголемуваа, луѓето беа постојано на терен, се исвали некаде околу 55 тони на абразивен материјал, ги посипавме сите улици и кога веќе почнуваше оние навеви на наноси на снег да ги имаме во касните вечерни сати, се сконцентрираме повеќе на приоритетните улици за да можат основните функции граѓаните да можат да ги завршат. Чистевме, значи целата механизација наша е во употреба, ангажиравме од Колетранс грейдер кој што е постојано на терен. Исто така тука е присутен и катерпиларот на јавното предпријатие ИСАР. Се спремаме за ново фрлање на абразивен материјал на нашите улици, а додека веќе тргна грейдерот да оди за расчистување на улици, локалниот пат према Врсаково, Судик и Сачиево. Додека на Лакавичкиот регион договорено со Македонија пат да ни дојде на помош за да можеме и овие локални патишта кои што ги врзуваат целата да можат да го исчистиме. Што ви прави најголем проблем во работата? Па најголем проблем во работата сега моментално не се негативните температури. Значи, знаеме дека на минус 5 степени веќе солта не реагира и тоа ќе представува дополнителен проблем. Меѓутоа, ние ќе се трудиме, значи ќе имаме тука и песок, поголеми количини да можеме да фрлеме барем колку толку да можат улиците да не бидат проодни. Се надевам и апелирам до возачите колку немат потреба да не излегуваат да возат или да речеме да се воздржат од возење по градските улици, се со цел да не дојде до несакани последици. И челниот човек на другото предпријатие, јавното предпријатие ИСАР, и за ова има рапорт, да го слушнеме и него. Па јавното предпријатие ИСАР уште во текот на ноќта, додека врнеше снегот, изчистивме два пати ги очистивме централното градско подрачје. Меѓутоа имаше големи врнежи од снег, па така да ги повлековме луѓето. Еве денес од рано наутро излеговме и комплетно започнавме да го чистиме централното градско подрачје. Откога ќе завршиме со централното градско подрачје, ќе изчистиме и другите делови од градот. Не сме да има снег на пешачките патеки, а исто така и нашата машина цела ноќ работеше во расчистување на некои делови на патот, а исто така и нашите стратешки места кои што е филтер станицата, гробиштата, бањата и некои други објекти кои што ги има јавното предпријатие ИСАР комплетно ги чистиме патиштата до нив. Колку луѓе имате на терен? Па моментално на терен ние имаме 35 луѓе. Сега ќе дојдат уште луѓе, така да со 40 луѓе планираме да го чистиме целиот град. Имаме еден интересен прилог за Пониква, единственото наше зимско одмаралиште, барем во
далечина од 50 на километри, кое се повеќе си го зазема своето место, а интересно е во овие услови да слушнете како таму е во овој момент и дебелината на снежната покривка, но и активностите во овој зимски центар. Снежната покривка на Пониква на Осоговските планини по обилните врнжи од снег ноќеска достигна 50 см. Патниот правец од Кочани до Пониква од синоќа е непроводен за сообраќај поради големите навеви снег на одделни делници, посебно над Шумската куќа. Неколку возила кои од изутрина се обидоа да тргнат кон Пониква се откажаа од намерата, бидејќи снегот создава дополнителни неприлики при возењето. Од Македонија пат подржница Кочани најавува дека денеска по 12 часот ќе биде упатено едно возило за чистење на снегот од коловозот, со што се очекува попладне и од овој патен правец да бидат оспособени условите. Инаку на Пониква во неколку сместувачки капацитети зимскиот одмор во идилишна зимска атмосфера го минуваат над 100 гости од земјава. Патиштата во Кочанско се проводни, но сообраќајот се одвива во зимски услови. Од утрово Македонија пат подржница Кочани го оспособи за сообраќај и патниот правец од Кочани кон општина Зрновци. Редовно се чистат и магистралните и регионалните патишта кон Виница и Македонска Каменица. Од Центарот за управување со кризи во Кочани информираат дека засега нема блокирани села во планинскиот дел на Осоговието од обилните врнежи. Вечерва е Бадник. Што е Бадник? Што е празникот како вовед во големиот христијански празник, рожденство Христово, раѓањето на Спасителот на светот, Божик, и зошто го славиме вака? Ако ги оставиме расправиите околу календарот, каде што има многу објаснувања, бидејќи според јулијанскиот календар денес е 24, утре е 25, и кога ги споиме рамнодневницата и појавувањето на сонцето и така натаму. Се е тоа еден долг ритуал на верувања за кој што етнолозите имаат објаснувања како настанал и зошто се практикува. Вчера имавме изјави на теолози околу тоа зошто не треба да има коледарски огнови, зошто паричката наместо вечерва треба во кравајчето или во погачата да се стави на Василица како нова година. И такви работи е потребно да се дискутираат, не само да се прифаќаат како догми, бидејќи тие навистина не се догми, и да се расчисти традицијата од христијанството, верувањето од паганството или верувањето од традицијата. Но тоа не значи дека традицијата треба да се запостави. Вака да кажеме само неколку збора, но колку што јас знам за ова, рожденството Христово се одбележува кај христијаните 1300 години и 325 година на првиот Васеленски собор, каде што се одредени символите на верата, е одредено и датумот кој ќе се земе како датум на раѓање на Христос, не историскиот, туку веонај според кој христијанската црква верува дека Спасителот бил роден, иако историчарите велат дека според налите тоа се случило 3 или 4 години, 5 години пред нултата година од новата ера. Но сето тоа да го оставиме. Зошто ние празнуваме Бадник? Што е тој Бадник? Етнолозите велат дека ние словените си го имаме како заедничка нитка тоа честување кон светото дрво, Бадникот, кон све видот, светото дрво, дабот, и дека тоа неговото положување во огинот, осветлување на утрешнината е нешто што словенските народи го практикуваат со илјадници години. И влегло во христијанството и така останало заедништво меѓу верувањата етнолошки, народни верувања, традиционални верувања и христијанството како наука, иако теолозите нека си дадат завршен збор околу ова. Важно е дека ние го наследивме тоа малку повеќе или помалку од нашите предци, или го измексувавме во балканските денешни помеѓу традицијата во Српската православна црква, Бугарската православна црква и така натаму. Повторно велам, етнолозите нека кажат што е тоа според христијанството, а ние ќе си веруваме и ќе си правиме онака како што сметаме дека треба да правиме. Еден од големите теолози, Јустин Попович, вели: прочистете си ја душата, а погледнете си ја добрата страна на празникот и добрата страна на Христовата љубов. Затоа вечерва верувањето дека светото семејство во една пештера во Витлеем
се собрало, така дошло според историјата, знаете, како Ирод наредил, немало место каде да или про Божја промисла, немало место каде да одседнат Јосиф и Марија и се родил Спасителот на светот, Спасителот на светот, денот или верувањето во кое што денес како норма морална, етичка пред се, мислам, веруваат милиарда и кусур милиона луѓе, повеќе од милиарда. Разлики помеѓу нив има теолошки, има некои други политички разлики, но луѓето се луѓе. Што нам ни преостанува? Нам ни останува да ги задржиме најубавите работи кои ни останале од традицијата и од нашите семејства, да се приспомнуваме, да се видуваме, да поделиме барем половина час меѓу себе во мир и во љубов. Така ќе бидеме и богоугодни, и човечки угодни, така ќе си бидеме добри на себе си. А утре христијаните и оние кои што веруваат одат на литургија, одат во цркви, во храмовите, подоцна она што им прилега на домакините, на добрите луѓе, оние малку по недобрите, да кажеме така, но прашање е на верба. А она што во 21. век ни преостанува во времето на деидеологизација на светот е вербата едни во други. И јас овој прилог пред да го започнам да го завршам со изјавата на архиерейскиот наместник Николче Ѓорѓев, да го искористам овој момент и да ви го честитам големиот христијански празник Божик и нека биде мир и со вас, и со нас, и со сите добри луѓе на светот. Ајде да го слушнеме прилогот на архиерейскиот наместник. На вечерието на Божик е бадник, каде што барем во Штип и Штипско се вели дека секој човек кади да се наоѓа за бадник, да си биде дома, тоа не значи дека да самиот бадник туку да си дојде на бадник за да биде со своето семејство на Божик и вистинското славење на самиот ден Божик. На литургијата која започнува во 8 часот, секој православен верник треба да дојде во храмот, да учествува во светата литургија, оние што постеле за време постите, да се причестат, да се соединат со Христа, а после тоа во кругот на своето семејство да го слават Господ Исус Христос, бидејќи, како што е напишано во Светото писмо во Новиот Завет, овој ден е синоним на оние два збора слава на Бога во висините, а на земјата мир меѓу луѓето добра волја. Бидејќи ако Христос не се родеше, немаше да има и спасение на човечиот род од првородниот грев кој го сториле Адам и Ева. Има уште една традиција во Штип која треба да се подржи, а тоа е средбата во гимназијата Славчо Стојменски, поврзана токму со христолюбието и човеколюбието или на крајот на крајовите добрата мисла и добрите дела. Ево уште еден таков прилог. Повеќе од деценија наназад, гимназијата Славчо Стојменски, заедно со вработените, учениците и нивните родители, го чествува Христовото раѓање. По тој повод, во гимназијата, во дворот на гимназијата, ќе се запали бадниковиот оган, а потоа вработените ќе си кршат лепче со паричка. Оној на кој што ќе му се падне паричката, станува кум во текот на целата наредна година во гимназијата и мислиме дека ќе го следи берикет, благосостојба, здравје, среќа и радост. Од комуналните инспекции добиваме и апел кон граѓаните. Граѓаните да внимаваат околу создавањето и одложувањето на отпадоците, а снего да го исчистат од пред своите дворови, апелираат од Општинската комунална служба. Инаку наше како новинар овде да напоменеме дека со закон е казнива неактивноста на правните лица и на граѓаните доколку тоа сериозно не си го сватат. Посебно правните лица се должни да ги исчистат приодите пред нивните седишта или активности каде што се одвиваат нивните активности. Новогодишните и божикните празнувања причина граѓаните да создаваат повеќе отпадоци од вообичаено. Комуналните инспектори подсетуваат отпадот да завршува таму каде што му е местото. Апелот до граѓаните е значи да пазат дека го фрлаат својот отпад, посебно во овие новогодишни и божикни празници, да пазат да не дојде до запалување на некои површини, на јавни простори, исто така и потоа значи отпадот да го соберат и да го фрлат на места кое што е предвидено за таа намена.
Конечно и снегот го имаме, но снегот граѓаните треба да го исчистат пред нивните домови, а правните субјекти да исчистат пред дуќаните. Сите граѓани се должни пред своите домови, значи на исто така и на самата улица, да го чистат снегот. Исто и правните лица, значи пред своите објекти се должни да го чистат, доколку не го чистат, значи следува казна по закон за јавна чистота. Поради студенилото и снежното време, екипите на комунална хигиена отежнато ќе го прибираат сметот, па затоа граѓаните да се обидат да создадат што е можно помалку смет. И во овие времења, посебно по нова година, иако рековме дека снегот не затрупува, но размислувањето за финансиските конструкции и за финансиските патишта не одминуваат, посебно кога се прават планови за идната година. 2016 година беше финансиски стабилна за Штипската клиничка болница. Долговите се сведени на минимум, набавени се нови апарати, а извршена е реконструкција на неколку постоечки оделенија. Сепак стартот на изградбата на новата клиничка болница е проект кој одбележи годината. За ова зборува директорката на клиничката болница во Штип, Елизавета Папарова. Еве, госпоѓа Папарова, вие како финансиски директор, односно организационен директор на Штипската клиничка болница, како ја оценувате 2016 година? Дали финансиски беше стабилна година која веќе изминува? Да, значи 2016 година веќе може да кажем дека ја завршуваме годината успешно. А зошто успешно? Затоа што имаме намалување на долговите. Еве, располагаме со податок од 1.12, заклучно со 1 декември, долговите ни се 29 милиона, додека минатата година биле 52 милиони 500 илјади денари, што значи дека за половина се и повеќе се намалени долговите. Овие долгови се пред се према јавната здравствена установа трансфузија, што значи дека ние немаме долгови за лекови или долгови за потрошен медицински апарат. Меѓутоа би рекла дека овде спаѓа и долгот за последната голема јавна набавка, а тоа е поправката на компјутерската томографија која изнесува 11 милиони денари. Зошто е успешна годината? И затоа што ги имаме исполнето сите планирани активности. Значи, на почетокот на годината ние добиваме буџет од Фондот за здравствено осигурување. Во зависност од фондот ние планираме активности, јавни набавки, санирања, реконструкции. Сите планирани, она што беше планирано 2016 година, ние го имаме исполнето и остварено. Имаме зголемување на набавката на лекови. Сето тоа е произлегува и од зголемениот обем на здравствените услуги кои се пружат во клиничката болница. Така да 2015 имавме набавка на лекови за 30 милиона, 2016 38 милиона денари. На ова може и го додаваме јавната набавка на скапи лекови, кои до минатата година тие беа натовар на Министерство за здравство, од 2016 година се натовар на клиничката болница. Тие изнесуваат над 14 милиона денари. Остеосинтетскиот материјал имаме зголемување овде од 3 милиона минатата година 2015, 2016 е 9 милиона денари. За интервентната кардиологија 2015 година тендерот изнесуваше 9 милиони денари. Меѓутоа, од причина што имаме секојдневно зголемување на интервентната кардиологија, на работата во интервентната кардиологија, ние зголемивме и набавката за потребите на ова работна единица од 9 милиона на 14 милиони денари. Така, колку за наредната година ќе биде буџетот? Веќе се калкулирали, се правили основниот буџет за 2017? Да, имаме една рамка изготвено, меѓутоа се уште немаме добиено од страна на Фондот за здравствено осигурување со колку буџет ќе располагаме 2017 година. Ние сега ја правиме основната рамка на
буџетот од 2016 година каде ќе се најдеме, меѓутоа после преговорите со Фондот за здравствено осигурување кој беше во месец декември, очекуваме зголемување минимум 10%, од 10 до 15% зголемување на буџетот во однос на 2016 година. За ова имаме и факти и реално од причина што имаме нови вработувања, меѓутоа имаме и зголемување на здравствените услуги во клиничката болница, за што се сепак потребни финансиски средства. Така ќе може ли да ни кажете кои се проектите според вас кои одбележаат 2016 година, ако се земе во предвид дека и годинава конечно беа ставени нели темелите на новата клиничка болница, кои се другите всушност проекти кои одбележаа годината? Да, значи како основен проект се темелите на новата клиничка болница, меѓутоа тоа е проект на владата и на Министерството за здравство, додека нашите проекти, кои проекти се финансирани од сопствени средства и од средства на Фондот за здравствено осигурување, тоа е зголемување на набавката на апарати, реконструкција на физикалната терапија, делот за хидротерапија, изградба на нов агрегат. Од апаратите би кажала дека за едни од поголемите апарати тоа се артроскопски столб за ортопедија, ЦТГ апарати за гинеколошкото оделение, ехо апарати, ЕКГ апарати кои се од помала вредност и други апарати потребни за и материјали потребни за непречено работење на клиничката болница. И малку спорт. И во овие зимски услови. Штипските каратисти се надобри во Македонија во изборот на Карате Федерацијата на Македонија за постигнатите резултати во 2016 година. Со своите резултати тие се супериорни и далеку пред мокните екипи на Мак Петрол и Металург од Скопје. Карате Федерацијата на Македонија традиционално ги избра најдобрите поединци и клубови кои со своите резултати предничија во 2016 година. Сосема заслужено за најдобар каратист е прогласен Емил Павлов, член на карате клуба Штип. За најдобар тренер во Македонија прогласен Сашко Арсовски, тренер на карате клуба Штип. За да се потврди доминацијата на штипјани во конкуренција на моктите Мак Петрол и Металург од Скопје, беше прогласувањето на карате клуба Штип за најдобар македонски клуб во 2016 година. Ова е големо признание за штипските каратисти, кои во континуитет бележат врвни резултати и жнеат пехари и медаљи од најголемите европски па и светски надпреварувања. И последната спортска најава, синој ќе се одигра само 2 надпревари во турнирот во мал фудбал Водици 2017, а екипата на Ел Тигре поради временските неприлики не успеа да допатува од Лозово. И овде е крајот на спортскиот блок. Во надпреварите од второто коло на турнир во мал фудбал Водици 2017 од предвидените 3 се одиграа само 2 надпревари. Поради лошите временски услови и непреодноста на патот, екипата на Ел Тигра од Лозово не го одигра својот меч против екипата на Руски Кафес. Овој надпревар е одложен и дополнително ќе се одреди термин кога ќе се одигра. Во преостанатите 2 надпревари се постигнаа следните резултати. Дани, Дома Кафе 8:3 и Општина Штип, СВР Штип 8:3. Денес, утре сабота и во недела се слободни празнични денови, а турнирот ќе продолжи во понеделник 9 јануари. Почитувани гледачи, од прилика ова беше се што ви најавивме и што го исполнивме за денешниот празничен ден, бидејќи со одлука на владата на Република Македонија денешниот ден е празник за православните христијани во Република, државен празник е. И тоа што можем да ви го посакаме во кругот на семејството, да го обавите ритуалот кој што со милениум веќе го наследивме од нашите предци. А тоа е барем на кратко да бидеме задоволни од својот живот, на кратко да имаме поголеми сонови за она што не очекува, а сето во кругот на најмилите. Така се остварува празникот. А утре се сите оние кои сметаат дека така треба да направат литургија
и божикен ручек, повторно семејство и повторно добра мисла. Тоа е основата на човечкото живење. Ви посакувам пријатен викенд, иако студен, но студенилото е само едната форма од нашето живење, надворешното. Натрешната топлина да си ја задржиме и да си ја зголеме. Довидување.